Пламени јазици до темел ја изгореа црквата Свети Спас во Беровско Владимирово. Пожарот што го зафати објектот утрово пред 10 часот, за 15-тина минути ја остави малешевијата без една од најстарите цркви. Првите претпоставки се дека пожарот тргнал од свеќите кај олтарот. Веднаш по пријавувањето излеговме со една цистерна. Според состојбата на терен, веднаш побаравме да дојде и друго возило, подоцна и три, значи настапивме со три цистерни. Се работи за црковен објект, стар преку 150 години, изграден со борова сува граѓа, така да можностите за интервенција не ни беа наклонети. Жителите на Владимирово активно се вклучиле во гаснењето на огнените јазици. Среќа во несреќа е што се спасени околните објекти и старите куќи во селото. И на плоштадот имаме хидрант кој со црева ја донесоа 300-400 метар. Ја донесоа водата и помогнаа многу да се спасат придружните објекти, како што е просторијата каде што се кршаваат деца, просторијата каде што се чуваше некои други, камбанаријата, школото, куќите стари наоколу кои може веќе да ги видите, беа се во опасност. Значењето на оваа црква за владимирци е големо, но фактот што овде имало повеќе стари икони, заштитени од државата, ја прави штетата ненадоместлива. Икони овде имаше вредни со непроценлива вредност. Тоа го владимирските генерации го чувале, чувале, меѓутоа тоа за едно 15-тина минути тоа отиде се во пламен. Ние реконструкција вршиме до тебе. Сега останавме без највредното за Владимирово. Болката по духовниот храм не можеше да ја сокрие ниту дедо Никола, кој 52 години беше клисар во оваа црква. Како да не? Жално, ама, ето, деси се. А кај се е десило и по што, јас не знам. Причините за пожарот во црквата допрва ќе се истражуваат, исто така ќе се пресметуваат и штетите. Според свештениците од Струмичката епархија, штетата е огромна, но тие веруваат дека владимирци ќе помогнат во повторната нејзина изградба.